Се уште трае трката за универзалниот лек против коронавирусот и враќање на светот во нормала, а Русија веќе неколку дена тврди дека го имаат готовиот производ. Тоа на необичен начин го презентираше и рускиот председател Владимир Путин, кој јавајки на мечка ја носи вакцината која би го спасила светот. Русија го спасува светот. Вакцината против коронавирусот ќе биде обезбедена за многу земји. Додека Русија триумфално ја соопшти Спутник 5 како вакцина победник, 25 останати конкуренти се уште вакцината е тестираат на волонтери. Но сепак скептицизмот на Западот е висок за безбедност и ефектот на руската вакцина, најмногу поради нетранспарентноста на процесот и методологијата на изработката. Сад стравуваат дека избрзувањето да се пласира вакцината на пазарот може да доведе до недоверба на луѓето во останатите производители. We really don't know what it is they're testing, what it is they've seen, and at this point it's really purely based upon their word, and that's not typically the way we reach scientific conclusions. Македонското министерство за здравство соопшти дека не е во преговори за набавката на вакцината од Русија, додавајќи дека нејзината достапност зависи од политиката на производителот. Властите од земјава вела дека се дел од COVAX механизмот кој се очекува во брзо време да резултира со изнаоѓање на вакцината, а во моментот кога тие ќе обезбедат, веднаш ќе биде достапна и за нашата земја. Во меѓувреме Белата куќа соопшти уште еден огромен договор со фармацевската компанија Модерна тежок 1,5 милиарда долари, преку кој ќе обезбеди 100 милиони дози од експерименталната вакцина. We're on track to rapidly produce 100 million doses as soon as the vaccine is approved and up to 500 million shortly thereafter. На глобално ниво 25 вакцини се веќе на човечки испитувања, а помеѓу водечките во конкуренцијата се произведувачките компании Модерна, Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca и Novio и Novavax.